15 часот попладне, учениците од втора смена од средното училиште Цветан Димов на место на голем одмор си одат дома. Како што велат, поради протестите кои во изминатите неколку денови се одржуваат во центарот на градот, имаат само 2 или 3 часа. Амир Јусуфи, ученик на ова училиште, рече дека учениците од околината на Скопје од почетокот на протестите, организирани од страна на Иницијативата за заедничка Македонија, не се чувствуваат безбедно и затоа одат дома порано. Да, тие ученици кои живеат во селата одат дома порано поради протестите. Тие од Сарај и од Арачиново одат дома порано поради тоа што се плашат. Од управата на ова училиште не сакаат да зборуваат за ова. Ова ни го порачаа од училишното обезбедување. Слична е ситуацијата и во Средното медицинско училиште Панче Карајозов. Учениците и од ова училиште од иста причина порано одат дома. Министерот за образование Пиштар Лјутфиу повика учениците да останат во своите клупи и да не губат часови. Како што изјавив и предходно, учениците не треба да бидат под влијание на протестите. Учениците треба да се фокусираат на наставата како секогаш. Од Министерството за образование велат дека следат состојбата и дека проверуваат во кој училиште учениците се пуштаат порано да одат дома.